Во овој ученички дом да се живее на вистина голема борба. Три години сум овде, три години поред, посебно зимскиот период, се разболувам. Ако овде не плаќаме, не значи дека ние треба да живееме во едни неквалитетни и субстандардни услови кои што го загрозуваат нашето здравје и влијат на нашето учење. Во овој интернат не се извршени некои поголеми инвестициски зафати, како што се промена на санитарни јазли, на прозори, на врати. Прозорите сами датираат уште од 30-те години на минатиот век, односно од кога е изграден самиот интернат. Колку што знам, некои интернати, како што се Партени и некои други, има дури клими и фриждери во самата соба. Ние немаме ништо, значи ние немаме тука основни услови да преживееме. Прозорите се дупли, односно има еден надворешен дел и внатрешен кој што е во нашата соба. И најчесто надворешниот дел е искршен, па внатрешниот прозор не е многу корисен. Парното е веднаш под прозор, топлиот воздух веднаш излегува, ладен воздух влегува и најчесто во зимно време ставаме кебиња кои што, за да можеме едноставно да се згрееме. Сигурно е некаде околу нулата. Бидејќи навистина обично наутро кога стануваме за научилиште смрзнувачки, не може да се стане од кревет. Околу 45 до 50 души сме само на една бања со три туш кабини. Не е реновирано ништо освен креветите кои што се нови и шкафчињата кои што ги користиме во собата. Нема ништо ново. Исто така имаме по два тоалети на еден спрат. Изминати ве една и пол година имаме испраќено петиции, но немаме повратен одговор од Министерството за образование. Само овој ученички дом е останат недопрен од ниту една власт, ниту една институција. Моментално јас живеам овде, но доаѓаат генерации, може би моите деца ќе дојдат на ред овде да учат, да живеат. Јас не би сакала да живее никој во вакви услови.